Ова се тешки времења за сите, а особено за оние од автоиндустријата. Велат македонците од Детройт, сојузната држава Мичиган, а Јана Бајджиевски разговараше со некој од нив. Од македонските селеници со кои разговаравме само еден работи, другите се на принуден одмор. Стравуваа за иднината затоа што и автоиндустријата во градот е пред колапс. Ден Јовановски веќе 28 години живее во Детройт. Работи во осигурителната компанија State Farm. Проценува дека 50% од македонските селеници во автоиндустријата во Детройт се на принуден одмор. Смета дека државата треба да помогне затоа што во залог во сојузната држава Мичиген се вкупно 3,5 милиони работни места. Каква иднина има Детройт без силна автоиндустрија? Тешко би било, тешко. Зашто у Детройт е тоа е главно. Има некои други работи у Детройт. Има за болница, за лечење, доктори, тие меѓу најдобрите болници у цела Америка има. Али тоа не е доста. Кога се сите научени на еден начин, на живење, со колите, у вези колите, све, да се менја, тоа многу тешко. Ете, у мој бизнес исто било така. Ние ќе осетиме, ми се чини мало појче него и обичен човек или чуј што работа друга продавница или други бизнес. По 15 години минати во Детройт, Борче Костовски во моментов е на принуден одмор од гигантот Форд. Со носталгија се присеќава на првите години во САД, кога можел веднаш да најде работа и добро да биде платен. Тоа повеќе во Детройт го нема, вели Костовски. Па, мора да гледаш оптимистички, мора да биеш оптимиста. Знаеш, тешки денови се и голема криза, али мора да биеш оптимиста и се надам дека владата и автоматската дица ќе најат начин и искочат до оваа криза и ќе биде по-добро. Менде Бежановски на своја кожа ги почувствува последиците од домино ефектот во неа. Приватната компанија во Детройт, во која работи како геодетски инженер, е зависна од автоиндустријата. По 12 години работа, Бежановски веќе неколку месеци на принуден одмор. Дали има излез од кризата? Излез, мислам дека владата моментално ги бара или ги веќе одбра правилните луѓе кои навистина сакаат и мораат да излезат од кризата. Веќе мора да се спроведи одговорност и мислам дека председателот Обама сака, наискрено тоа го посакува и дека веќе се стреми кон нешто за што сите кои работат со него ќе се соочат со одговорност. И Сузана Огнен со 22 годишно работно искуство како инженер во компанијата GS McNamara Engineering. Последниве 11 месеци се води како невработена. Аплицира за работа преку интернет, но ретко добива понуди. Не се откажува. Секој сам да почне да си креира своја работа, оти не можеме да чекаме на Обама. Или на сите овие работи што тој покушава да ги направи. Аутоиндустријата ќе му земи подолго време, така да јас не ќе можам да се вратам. Моментално нема на маркетот тоа што работев како processing engineering. Американските автомобили од марката Ford се најчеста слика на паркинзите ширум Детройт. Меѓутоа, финансиските проблеми со кои се соочуваат General Motors, Ford и Chrysler ја прават нивната иднина неизвестна, независно колкава ќе биде идната финансиска помош од Вашингтон. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Детройт.